првен учествува, наши две екипи учествуваа во гасењето на големиот пожар во Кочени, во околината на Кочени. Потоа, како стартуваа другите големи пожари, така и ние се префрловме кон Малешевијата. Имавме една екипа помеѓу Пехчево и Берово, една екипа во Делчево. Неколку дена таму, потоа кога и овде почна пожарите во Штип да беснеат, моравме да се вратиме овде. Знаете дека и овде имавме исто во Штип, околу војните магазини. Така да со тие пожарникари што располагаме, ние покривавме буквално каде можевме. Ако во изминатиот период некои челници на општината се однесува понижувачки према пожарникарите и дозволува да ние своите барања ги остваруваме преку судот, то веќе минато. Ќе ви кажам искрено, кога нашите пожарникари одат на обука низ други држави, таму е се подруго. Значи, тие се пожарникарите во големите центри се почитувани, пожарникарите се ценети. Овде, за жал, не е така. Значи, ако имаме ние големи поплави или големи пожари, тогаш се ценат и тогаш се рачунаме за херои. А ако преку целата година немаме големи пожари, тогаш ние сме на терет на општините и знае и некои градоначалници или други луѓе да не омаловажуваат тогаш дека да не ја ценат нашиот труд и нашата работа. Ќе ви кажам нешто, ние сме секој спремни, а зборам во името на моите колеги, пожарникарите Штип. Овде има многу храбри луѓе, навистина храбри луѓе. Несебично се борат, секогаш го дават максимумот. Овде имаме ние навистина храбри луѓе кои што, морам да кажам, може би една третина се врвни, поранеши врвни спортисти, некои врвни во своите брлочки вештини, не се плашат да го дадат својот максимум и мислам дека граѓаните треба да бидат задоволни, да спијат мирно. Секогаш сме и ќе бидеме будни и ќе помагаме кога е најпотребно.